Цветот вака е насловен новиот забавен парк кој треба да се изгради на местото на Луна паркот во Скопје. Според проектот, планирано е да има повеќе од 24 реквизити и да биде поделен на три дела – детски, семеен и адреналински. Во Република разговараме со Петре Шелигов, скопскиот градоначалник, и Сања Раджинович, архитект. Добар ден на двајцата. Добар ден. Градоначалнику, кога го промовиравте проектот, рековте дека ќе се простира на 26.000 метри квадратни. Може ли да ни кажете кои се објекти сегашни ќе влезат во новиот забавен парк и според кои анализи заклучивте дека на Скопје му е потребен забавен парк од ваков калибар? Ќе се простира забавниот парк на површината целосна на сегашниот забавен парк и ќе нема дискотеките. Тука доаѓа до тој простор на проширување. Ако ме прашувате за она што досега е инвестирано како такво од страна на градот, се, буквално се што е инвестирано, ќе биде адаптирано, односно нема да биде срушено, вклучително ниту едно од дрвата кои што се таму, внатре во кругот на Луна паркот, значи многу внимателно беше работено. Зашто забавен парк, зашто не Луна парк? Забавен парк е еден сосема поинаков концепт кој што е на крајот на денот, ако сакате. Прво, нешто што е стандард во европските земји како такви, и забавниот парк како таков нуди малку поинакви комерцијални содржини, што целокупниот проект ќе го направи во врска и сценарио, онака ми е како што го имаме анализирано. Бидејќи студијата, меѓу другото, ги опфаќа и економскиот дел, број на жители, гравитација, оддалеченост, да кажам, затоа и јас зборував за радиус од 250 километри, лесно да речам достапен. Во најлошото сценарио очекуваме дека инвестицијата која што ќе направи градот во таа варијанта ќе биде вратена за 7 години. Значи, дали вие во таа студија што ја споменувате, утврдивте дека таа е локацијата за сега зголемен, значи, забавен парк, со повеќе содржини, со повеќе луѓе? Нема друга локација. Две беа причините зашто сме концентрирани и фокусирани на постојната локација. Прво, таа е традиционална, како таква, позната на Скопјани, позната на жителите на нашата држава. Број 1, број 2, веќе се инвестирани пари таму, преку милион евра градот до сега има потрошено во делот на партерното уредување и тој тип на активности, плюс, да речем, тие машини кои се купени. Од една страна, значи, од друга страна, ако влезете во, за жал, административниот лабиринт на дислокација, вие ќе треба да изработите со некој од обштините, најдете соодветен плац, да изработите детален урбанистички план, сето тоа може да го одолговлечи процесот, така речи до бескрај. Сања, околу локацијата, дали сметате дека е соодветно избрана локацијата? Со се ова што го зборувате, треба да се направи сериозна анализа, стратегија и проекти за да се докаже каде е најдобро да се направи паркот. Секако дека е таа традиционална позната локација, но сметам дека паркот ваков обем и од ваков тип дополнително ќе го направи проблемот со паркирањето и со сообраќајот. Нешто слушнав дека имало предвидено као три, мислам, тоа се информациите што ја ги знам, колку што успеав од градоначалникот прес конференција, кога имаше да видам слики од реквизитите и некоја партерно решение на постоечката локација, но сметам дека од овој обем и од бројката 3000 посетители дневно, како што се спомине, сметам дека таа локација е несоодветна. Сметам дека забавен парк од овој тип само дополнително ќе направи гужвата во градскиот парк, бидејќи и сега ние веќе имаме проблем и ради околните населби кои што се лошо урбанистички решени и се со сообраќајна гужва, и ради стадионот кој што е таму, а кој што нема соодветен паркинг. Замислете што ќе се случи кога ќе има фудбал и дај Боже фудбалот да не биде на соодветно ниво, па да има посетители толку колку што треба. Сега со 3-4 илјадна публика, па сообраќајна полиција регулира пристапи за да може да колку толку се функционира стадионот. Мислам дека ова дополнително ќе зголем. Јако планираат катна гаража, ја колку што успеав да видам по урбанизмите во околина близка не гледам, но проблем е пристапот. Значи, кај нас сообраќајот не е само проблемот и си го заглавивме градот, сите знаеме како сами што си го заглавивме. Еден град кој што е релативно мал, Скопје, град со едва и повеќе од пола милион жители, а ние сме заглавени како да сме 5 милионски град,
тоа што ние соодветно проектираме и планираме. Има ли сообраќајно решение за во проектот рековте 300.000 луѓе дека очекувате годишно, 3.000 дневно? Некогаш во последно време често изјавувам дека некако пребрзо судиме. Моја грижа е да таму нема да нема хаос и таму нема да има сообраќајен хаос. Таму ќе има доволно паркинг места, нити ќе се поремети нешто, напротив, меѓутоа дозволете дека кога ќе созреат работите, ќе ги соопштиме на јавноста. Сега сме во фаза на изработка на тендерската документација за забавниот парк, паралелно со изградбата на забавниот парк ќе биде презентирано и изведено сообраќајното решение, така што ова малку ме подсети, извинете, на промоцијата на проектот за забавниот парк. Нели ние новинарите инсистиравме докаде е решението, кој го прави, кој го изготвува, некако како да не речам во тајно се правеше. Сега ова вака исто ми личи како за паркингот. Имате ли комуникација со архитекти, со ни се една дебата да се најде најдоброто решение? Сања, ако имаш некоја понуда за сообраќајно решение, кога си овде понуди? Не би сакала да се ставам у кошот дека пребрзо судам, но ние сироти се малце и незгодно што ние архитектите може би превише се само сожалуваме, затоа што ни се наметна една таква ситуација и атмосфера наназад со децени и се доведовме во оваа состојба во која се доведовме, но за да не судиме пребрзо, треба да се изработи. Ова што го вели градоначалникот дека сообраќајно е решено, дали тоа значи нов урбанистичко решение за нов сообраќај или пристапите и сообраќајите ќе бидат по истите улици кои што ги имаме сега? Или изработувате нов урбанизам? Во моментот во град Скопје се одбива една сообраќајна студија. Не се тука урбанистите и архитектите, сообраќајците се главните, да ги речам, условно кажано, играчи. Сообраќајна студија која што опфаќа анализа на движечкиот, меѓутоа и на статичниот сообраќај што го имаме во централното градско подрачје, опфатено и со паркот, во кое што спроти кое што се утврдува, да ги кажам, потребите. Јас очекувам дека како што реков, овој дел веќе имаме отприлике некаква визура и очекувам дека и малиот ринг како таков во текот на наредната година ќе биде предмет на целосно решавање на проблемот со статичен сообраќај, односно со паркирањето. Меѓутоа, пак велам, дозволете ми, сепак, не би сакал да избрзувам нити со изјави, нити со било што друго. На крајот на денот, опозицијата во градското собрание, вие новинарите често прашувавте до кај луна паркот, до кај луна паркот, до кај луна паркот, сега ја затоа било значи да се истручната меѓутоа јавност да се вклучи или не се една дебата вклучена, да се најде најдоброто решение. Вклучена е стручната јавност, за жал, за забавни паркови во Македонија немаме стручна јавност. Да се разбереме нешто. Ова што го правеше Франко ми е другар 20 на години, значи неговата фирма има проектирано и тоа мислам дека сите ја проверија фирмата и затоа околу изработувачот на овакво не се дигна никаква галама. Едно од најдобрите фирми во Европа. Такви решенија ќе добиеме и за сообраќајното решение кој што ќе го опфати не само забавниот парк, туку ќе го опфати и стадионот и градскиот парк и зоолошка целосно. Значи правите нов урбанистички план него? Ке, стрпете се само уште малку ве молам. Прашувам, кој го работи тоа? Значи, си го работат сообраќајци кои што ја терат. Град Скопје? И во град Скопје, и надвор од град Скопје, и луѓе надвор од државата, бидејќи малку, едни од дефицитарните кадри, ние имаме само еден факултет во Битола. Овие анализи сообраќајни кои што ги зборете, ке покажат, треба да покажат или покажале? Покажуваат дека имаме соодветно решение. Дека не е проблем 3000? Апсолутно нема да биде. Ај во однос на зеленилото сега. Дали е, рековте дека нема да се уништува зеленило? Ниту едно дрво. И тоа може да... Колку е реално еден ваков забавен парк да се изгради без да се наруши природниот амбиент? Прво, таму имаме во моментов напуштен објект. Има дискотеки кои што конечно успеавме ги ставиме во некаква си правна рамка и годинава е последна правна рамка, така што ги е реално ако внимателно планирате. Сања, околу зеленилото ќе се включи? Веројатно ќе внимаваат, но секако кога се гради, кога се прави, сега никога се случува и мора да се случи да некое дрво и отпадне и тоа веројатно и не е така страшно ако не е масовно.
Во близина на забавниот парк е и Золушката градина. Како оваа бучава ќе влие врз животните? Ќе се зголеми ли тој степен на бучавост? Луна паркот, како таков, е изграден 71 или 72 на 1971 или 72 на постената локација. На таа локација, од почетокот на 90-тите, имаме 3 или 4 летни, да ги речам, дискотеки, значи на нас за 25 години. И тој тип, да кажам, на бука е таму присутен. Она што јас го очекувам, имајќи во предвид како функционираат забавните паркови, е дека напротив, буката која што ќе се таму ствара, ќе биде сериозно помало од она што во моментот влијаме како такво, така што ќе биде environmental friendly целиот концепт. Околу парите сега. Споменавте 11 милиони евра. Очекувана цена, тоа ќе очекувана. Е, сега вака, нели, се сеќаваме ние на предходниот градоначалник, беше 6 милиони евра, па излезе 8 милиони евра. Проектот за Луна паркот. Овој сега може да очекувам исто така да се зголеми цената на чинење? Не очекувам дека ќе се зголеми цената на чинење, затоа што во самата изведба ќе бараме да е многу посериозен партнер од тоа што градот може би до сега го имал. Треба да знаете дека искуството каже, откако сум ја градоначалник, дека услугите што ги добива градот на сите нивоа, особено онаму кај што највише пари се трошат, тоа е комунално уредување и урбанизам, градот во просек платја 26% поевтини цени од тоа што биле пред јас да бидам. Инаку 6 милиона евра не се предвидени за целиот Луна парк. Тука немојте да грешите, 6 милиона евра се пари потрошени за ова што досега се има случајно, тоа се 7 машини набавени, партнери. Реквизити. Исплатени се тие? Колку досега е платено? Се исплатени 80%, 20% не се, бидејќи 20% треба да бидат ставени од како ќе бидат значи, монтирани машините. Значи, 6 милиони се исплатени? Така, отприлике. Така, отприлике. 6 милиони евро. Да, и и тие сега ќе се искористат сега, за... Сега сме во фаза, бидејќи тие машини, согласно оваа студија која што имаме, ќе бидат на поинакви локации од она што првично било предвидено. Од како ќе го завршиме проектирањето, тие ќе бидат први кои што ќе се монтираат, меѓутоа на различни локации, тогаш ќе биде извршена доплатата. 11 милиони евра, како величи оваа сума? Па не знам, сега стварно тука не би можела да ви кажам што значат тие пари, дали се малку или многу, но кога ќе видите дека 3,5 милиона евра треба да се даде за да се заврши мостот без панорамското тркало, онда овие пари изгледаат малку. Мислиш дека треба да има други приоритети градската управа? Градската управа генерално, тоа е нашиот проблем, треба да има системско решение, треба да планира и постапно, чекор по чекор, да се направи сеопфатна анализа и урбанистичка, и сообраќајна, и социјална, и секаква друга, во кој правец сакаме да се развива градот и што ни е нас приоритет. Приоритет има многу и секогаш има работи што ќе недостасуваат, не е доволно, но мораме да почнеме да ги решаваме проблемите и да се справуваме со тие што ги имаме, особено со проектот Скопје 2014, да најдеме начин како да се справиме со него, без разлика дали треба нешто да се задржи, треба нешто да се сруши. Некогаш ми се чини дека рушењето е многу скапо, дека е најдоброто алиби уствари да не се направи ништо. А мораме да покажеме само, дека... Само, 2014, само за тоа што... Да не, покажеме... само за тоа што пак велам некои работи што се одвиат, да речам, условно, под маса во смисло на припрема, не на нешто друго, Боже пази. Јас верувам дека кога ќе презентирам целата оваа работа, тогаш соодветно ќе биде решен и проблемот со Скопје 2014. Докаде е сега процедурата со забавниот парк и кога може да се очекува? Изработуваме техничката документација, тоа е делот, ќе одиме на очекувам дека е можно до средина на јули да се објави постапка за проектирање и изведба и согласно тоа, моите очекувања се дека некаде овој период, следната година, многу е можно да тоа веќе биде пуштено во употреба. Ви благодарам за разговорот. Гледавте Рес Публика на тема Забавен парк во Скопје.